Влијанието на политиката врз судството, неказнивоста на обвинителите и одврзани раце на антикорупциска за длабоко да копа во имотите на судиите, обвинителите и пратениците. Ова се забелешките за Македонија во најновиот извештај на ГРЕКО, групата држави што се бори за спречување на корупција во Советот на Европа. Од 14 препораки, Македонија сѐ уште не ги имплементирала најболните точки. Обвинителите како заштитени мечки ретко се казнуваат, а државата ветила, но не донела измени на Законот за јавно обвинителство во врска со дисциплинските мерки и санкции за несовесните меѓу нив. Влијанието на политиката врз судиите и обвинителите останува рак рана и во овој извештај. ГРЕКО забележува дека Македонија досега сѐ уште не ја имплементирала препораката за зајакнување на независноста на судството од политичко влијание, но и укинувањето на членството на министерот за правда во Судскиот совет по службена должност. Властите и овој пат се правдаат. Министерот воопшто не ни доаѓа на седници, а ниту има право на глас, па оттука излегува дека нема ниту влијание. ГРЕКО бележи подобрување во правилата за однесувањето на пратениците, но во исто време изразува и жалење што нема санкционирање предвидено со Законот за спречување на корупција. Согласно пратеничкиот кодекс за етичко однесување и обуката која допрва ги чека, државите од Советот на Европа имаат надеж за подигнување на нивната свесност за етика и интегритет. Сѐ уште се работи на други промени. Ќе се обрне особено внимание на доверливото советување и менторство во идниот нов собраниски деловник, а интерните правила за Законот за лобирање се во подготовка во рамки на Комисијата за деловнички и мандатно-имунитетни прашања во Собранието. ГРЕКО изразува жалење што нема подобрување во поглед на системот на санкционирање предвиден со Законот за спречување на корупција и судир на интереси. Извештајот оценува дека 14 од 19 дадени препораки се имплементирани во задоволителна мера, за четири дека се делумно имплементирани, а само за една од препораките, која очигледно е и најтешка да се спроведе, искоренувањето на политиката од судскиот систем, е дадена негативна оценка.